Господин Темелковски, како македонец кој што живее во Канада, дали сте задоволни од правата кои што македонците ги добиваат овде од властите во Канада? Презадоволни сме. Мислам, Канада е една од државите што е како семпл во целиот свет, бидејќи ги имаме сите права да сме што сме, по религија, по јазик, по култура, да си употребваме културни живот, да живееме, све имаме. Задоволни ли сте од потегот на македонските власти за дозволување на диаспората на Македонија да има своје право на глас? Идејата прифатваме многу добро, но треба да најдеме решенија на многу од оние пречки што стојат пред нас. Кои се тие пречки? Како прво, треба, јас не сум сигурен колку еден член во парламентот во Македонија, колку гласачи има во неговата зона. Ако неговата зона има 30.000 гласачи, а тука во Америка и Канада викаме ќе му дајме еден стол на овие, а тука има 200.000 гласачи, демократијата падна готова, е уништена. Мора да се работи за да има исто право секој еден македонец. Како што рековме, оти тука ние работиме, јас од кога сум дојден во Канада пред 42-3 години, работиме за Македонија да биде заедно, една Македонија, обединета Македонија. А сега, ако дојдат некои активности од некаде, да ни кажат, не, ти си од таа страна, овој од оваа страна, па знаеш што ќе му кажеме ние на тие луѓе што ќе ни го кажат тоа. Кога му даваме право да гласаат на народ, на луѓе, треба да имаме исти закони, под кој закон и кој има право да гласа. Јас имам искуство од тука и ги знаеме работите како работа. И затоа, ако нема секој еден македонец, бидејќи македонците во Канада се од сите делови од Македонија, ако немаат сите исти закон да одат да гласат, мислам, оние што го имаат тоа право, нема да го употребат. А зошто некој нема право да гласа? Бидејќи нема документи, бидејќи не се родени во Република Македонија, бидејќи не се држављани на Македонија, бидејќи не живееле никогаш таму. Господин Темелковски, ние во Македонија ги слушаме пораките на македонската диаспора за прекинување на преговорите помеѓу Македонија и Грција, кои што се водат под покровителство на Обединетите нации. Дали вие, ве прашувам како политичар, мислите дека треба да се прекинат овие преговори? Ово е еден жок. Ние ќе бидиме на дефенс, ќе одиме на дефенс секогаш да бараме нешто. А за да го добиеш гејмот треба да клаиш гол. Ако си ти секогаш на дефенс, како ќе клаиш гол? Па треба Македонија да оди на офенс. Бара нешто? Што? Му пречиме на некој? На кој? Имаме полно право или немаме? Јас се учествувам да го имаме. Во Македонија доста се учествуваат да го немаат тоа право и затоа не може да му речат на Обединетите нации, на НАТО, на едни, на други, на комшиите. Сикте, надвор од тука. И ќе живееме во изолација или како? Не, зошто во изолација? Зошто во изолација? Што ќе ни направат? Ќе не остаат надвор? Не мислам. Македонија треба си застане на здрави нозе, да му кажи на Обединетите нации, оти ние, ако вие располагате со вакви закони, ние не сакаме да бидеме член во таква организација што има закони вакви. Да му кажи на една друга нација, не се викате Петре, се викате Трајко. Вие сте за прекинување на преговори? Да. Каде ја гледате Македонија за 10 години? Македонија ќе биде чисто Македонија, Република Македонија и мислам ќе биде на многу подобра позиција него што е сега, доколку што си застани на она што е, што бил дедо ми, што е мајка ми и татко ми и што му кажувам на моите внучиња што се тие и стотици години.